Министерството за труд и социјална политика на големо ја реализира акцијата за изградба на детски градинки во руралните средини. По изградбата и предавањето во употреба на градинката во Облешево, која заедно со градинката во Чишиново во целост ќе ги опфатат децата од предучилишна возраст од оваа општина, министерот за труд и социјална политика Диме Спасов истакна дека опфатот на деца во градинки од 10 на 100 во 2005 година денес изнесува 36 на 100. На новинарско прашање кога ќе започне изградбата на детската градинка во општина Зрновци, која се најавува веќе втора година, Спасов со одговор. Во Зрновци исто така планираме објект во соработка со Светската банка, очекуваме Зрновци да подигне кредит општината за изградба на објект кој што понатаму Министерството за труд и социјална политика превзема обврска истиот да го опреми. Инаку градинката во Зрновци, според последната информација добиена од градоначалникот Блаже Станков, ќе се гради кон крајот на оваа година. Проектната документација е веќе готова, а за месец септември, според Станков, ќе биде распишан јавен повик за избор на поволен изведувач.